денеска во 16 часот во живо на канал 5 Македонија ќе треба да гласа и да го избере VIP победникот за оваа недела. Дали рецептот на Роберт? Рецептот на Кате? Или рецептот на Ванчо? Кој заслужува да освои 300 евра? Одлучувате вие, гласате вие и станувате учесници во добрите дела на познатите личности. Се гледаме денеска во 16:30.